Многу македонски семејства за свој домашен заштитник го имаат Свети Никола и неговиот ден го празнуваат со многу свечености. Во народното паметење, овој лик останал како заштитник на патниците, особено на оние што патуваат по вода, но и по тоа што како за време на животот, така и по смртта ги помагал сиромавите, ги заштитувал затворениците и неправедно осудените, ги откупувал робовите и ги пуштал на слобода. На христијанските бродови обично се наоѓа иконата на светителот, а спроти денот на славењето, бродовите застануваат каде и да се наоѓаат. Се фрла сидрото во морето, морнарите ќе се помолат и ќе прославуваат цел ден, а утредента ќе го продолжат пловењето. Свети Никола е роден во Патара, Ликија, Мала Азија, околу 270-та година, како единствено дете на неговите родители Теофан и Нина. Неговиот духовен живот го стекнал преку неговиот чичко, кој исто така бил црковно лице, замонашувајќи се во манастирот Нов Сион. По смртта на родителите, Никола го продал целиот наследен имот и парите од продажбата ги поделил помеѓу сиромавите. Додека бил свештеник во својот роден крај, се прочул со делата на својата милостина. Уште додека бил жив, луѓето го сметале за светител и го повикувале на помош од страна на болните, несреќните и немоќните. Христијаните веруваа дека тој помагал на сите повици и дека од неговото лице сјаело светлост. Во староста се разболел и починал на 6 декември во 343-та година. На иконите Свети Никола се претставува со архиерејска одежда. Свети Никола е една од најголемите слави прифатени меѓу христијанското население во Македонија. За неа се карактеристични посните јадења, свеќа на трпезата и дружење со најблиските. Именден празнуваат Никола, Нино, Николина, Коле, Кула, Нина.